Opštinskiot komitet na ВМРО ДПМН Штип денес пресконференција со изложба за сработењето и за проектите на граноначалникот на Штип Благој Бошварски. Нагласуваа дека граноначалникот се слика, патува, а од она што како капитални проекти треба да се случи во Штип е многу малку. Денес правиме изложба на досега сработењето на граноначалникот Благој Бошварски во изминатите 6 месеци. Од приложеното можеме да видиме дека во последните 6 месеци тој прави само фотосесии, дава изјави, постојано се слика, а од неговите капитални проекти не видовме ништо. Капиталните проекти се тротоарот кај здравствениот дом, триаголничињата кај кафаната Мал одмор и лево од нас можеме да видиме исто еден така наречен капитален проект Кадичка Жардонеричка. Одговор на денешната пресконференција на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Штип даде граноначалникот на Штип Благој Бошварски. Потенцира дека нивната пресконференција е промашена затоа што во Штип се инвестира и се гради, проектите се реализираат. ВМРО ДПМН не може да одржи толку пресконференции колку што ние можеме да сработиме инфраструктурни проекти. Само во овој дел кажав дека сме реализирале досега околу 7,4 милиони денари средства вложени од граѓаните, ги насочуваме овде за потребите на граѓаните. Сакам да им порачам дека иако беа 10 години локална власт и централна власт, не можеа да однесат водоводна линија до населба Балканска, која што ние денеска ја почнавме и веројатно тоа не го имаат објавено во нивната лажна пресконференција. Сакам да им најавам дека обезбедивме средства за изградба на градинка во Општина Штип прв пат после 30 години и веќе во наредните денови ќе биде распишан тендерот за изградба на градинката во населба Сењак, дека започнавме со проектирање на гасификацијата која што тие 10 години со прст не помрднаа за да изградат една таква алтернативна инфраструктура и алтернативен извор на енергија за нашите граѓани, дека работиме на проектите на за изградба на брана на реката Отиња, кои што ќе бидат готови веднаш потоа ќе се зафатиме со реализација. Впрочем, доколку можеше да се реализира и да се изгради брана или гасификација за 3 или за 6 месеци и тие тоа ќе го направеа. Но ние сакам да ги уверам дека работиме многу и веќе наредната недела ќе продолжиме со изградба на локалниот пат од Шешеверлија кон Кошево, кој што е 1 километар нов асфалтен пат, така што пресконференцијата им е промашена. Бошварски нагласи дека Штип е значаен град во Република Македонија. Впрочем, тоа денес го и покажа со организирањето на настанот по повод Денот на Европа.